поглед на всекој човек на оваа земја сака некого. Секој човек има некој љубимец. Меѓутоа, колку и да го сака, кога ќе дојде смртниот час, сите го напуштаат на човека и тој останува во гроб сам. Секој кого некого сака, на крајот ќе се раздели. Јас размислив, кој е најдобриот пријател, кој ќе ми користи и на дуњавук и на ахират. И на овој и на идниот свет. Ги сакаш деца, меѓутоа децата се оние кои ќе те спуштат во гроб. Го сакаш сопругот, тоа е нормално, тоа е секако, тоа е несомнено. Меѓутоа прв кој ќе фрли лопата те покрие во гроб е твојот сопруг. Кој е онај кој ќе остане со тебе во гроб? Па вели, размисли, кој е најдобар пријател кој е неразделен другар со мене и на дуња и на ахирет? Размислив околу оваа точка и видов, и сватив, и убеден сум дека добрите дела се најверниот и најдобриот пријател на човекот. Тие не го напуштаат ниту на овој свет, тие не го напуштаат и кога ќе влезе во гроб, кога сите ќе свртат грб, сите ќе се вратат дома, твоите дела ќе останат внатре во гроб со тебе. Па затоа, вели Хатема, не сам, јас сватив дека добрите дела се најдобар пријател. И решив да правам добри дела за тие да ми се најдат во гробот, која ќе застанам пред Аллах Азе во Джелле, да полагам рачун, да полагам сметка ка Аллах Субханаху ва Таала. Значи, драги браќа, кој е нашиот најдобар пријател, нашиот пратител и на дуња и на ахирет? Тоа, драги браќа, доброто дело. Затоа прави добри дела. И затоа рекол Пејгамбер со селем, јетбе улмејите селафе. У хадис муслим, вика умрениот го следа три работи. Кога дженазето го носиме за гробишта, три работи го следа дженазето. Ахлуху, ва малуху, ва амалуху. Неговото семејство, неговото богатство и неговите дела. Две се враќаат, едно останува со негово гроб. Се враќа фамилијата и богатството останува на овој свет. Додека единствено кој ќе остане со негово гроб да го брани и да го штити, тоа се делата. Затоа, вели Хатеме Несам, прва лекција, прва ставка, прва точка која ја врежив во мојот ум е добри дела. Второ, видов дека сите